Господията. Значи, вистинско допрашање и на овие избори, и во овие последни две години, е како ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски не успеа за две години да го направат тоа што беше оставено на тацна. Денеска е најлесно да се каже дека на самитот на Букурешт, во Букурешт единствено Грција била против, а ние сме ги имале завршено сите обврски. Меѓутоа, каде беше македонската политика, македонскиот политички врв, македонската дипломатија во 2006 и во 2007 да не дозволи да ни се случи во Букурешт тоа што ни се случи? Јас ви велам, во 2005 Караманлис исто така беше премиер на Република Грција. Меѓутоа тоа е завршена работа, господине Шишевска. Само, бидејќи ми правевте споредби, сакам да дојдам на крај до она што е денес. Вие знаете дека Грција во Европската Унија има поголемо влијание отколку во НАТО. И дека таму ветото беше многу поедноставно да го дадат отколку сега во НАТО. Меѓутоа, Грција и грчката политика и дипломатија едноставно немаа простор тоа да го направат. Околу нас собравме и сојузници, и пријатели, и поддржувачи, многу аргументи со кои што секој ден ја бомбардиравме и Европската Унија, но и Грција. А не им дадовме ниту едно алиби да го употребат ветото. Цела 2007 година Македонија и македонската власт практично одработуваше грчко вето. Со непотребните кавги во парламентот, со непотребните преговори, те јавни, те тајни, со ДУИ, со ДПА и така натаму, и со ужасно слаба дипломатија. Подсетете се во 2007 година со колку премиери се сретна нашиот премиер. Подсетете се колку директна поддршка добивме од било која од државите членки, особено на Европската Унија. Многу малку. И со серија на потези, кои апсолутно не беа потребни, што ни помогна во нашиот живот, што го променија името на аеродромот. Дали аеродромот поголем, подобар? Им поклонија карта, адут на грците во рака, за да се шетаат низ Европа и низ НАТО земите членки, за да кажат, види ги што прават. Е, сега кажете ми како вие планирате за 6 месеци со се тоа што го говорите, дека ќе успеете да го реализирате ветувањето што прецизно го давате? Со промена на таквата политика. И јас, и моите колеги. Можна ли е промена на толку краток рок? Можно е, заради тоа што прво луѓето ќе бидат различни. Кога во 2003 година прв пат почнав да контактирам со моите европски колеги, немајте да мислите дека многу ми веруваа. Некој нов министер од Македонија доаѓа, ќе видиме каква ќе биде, ќе видиме дали ќе го реализира тоа што ќе го вети. Генерално беа скептични кон Балканот, а особено кон Македонија. Меѓутоа, чекор по чекор, ја градев таа доверба заради тоа што кога нешто ќе им најавев и ќе им ветев, тоа го реализирав. Го реализирав во име на Македонија, тоа го реализираше Македонија, македонската влада, македонското собрание. Таа доверба јас ни еден момент не ја загрозив. Никогаш не им ветив тоа што не можам да реализирам. И заради тоа, таа доверба ја имам и денеска. Сакам да ги искористам сите тие пријатели кои што ги искористи во 2005. И сакав не да се откажувам од битка на било кој терен, туку на вистина да се изборам за интересите на Македонија. Меѓутоа, климата е многу различна од климата тој период и овој сега. Да. Ќе наследите се тоа на бреме што го спомнавте предходно. Прво мораме да се ослободиме од тоа бреме. И затоа на 1. јуни треба да се ослободиме од политиката која го создаде тоа бреме за Македонија. Добро. Како планирате да предизвикате промена на тврдиот став на Грција и на премиерот Караманлис? И не само негов, туку и на целата опозиција и на вкупната политичка гарнитура во Грција? Бидејќи сега се тие во предност, сега се во офанзива, картите им се отворени и можат долго време да инсистираат на нешто што нас ќе не загрозува во нашите аспирации. ВМРО-ДПМНЕ е вели дека на некој начин може би вие имате таен компромис со Атина за ново име на Република Македонија и всушност ќе ги предадете националните интереси на земјата. Позадината на 6 месеци е оваа. Сум ги чула сите овие стари сценарија, вистината е поинаква. Во 2005 година го заштитивме и името, не се откажавме од уставното име, а донесовме кандидатски статус. И јас ви гарантирам дека тоа можам да го направам повторно. ВМРО-ДПМНЕ се плаши затоа што нема одговор на оваа наша најава, дека тоа можеме да го направиме за 6 месеци. И затоа измислуваат нормално сценарија за внатрешен и надворешен непријател. Тоа се сценарија за конспирација. И јас знам дека граѓаните на тоа нема да им веруваат.
Груевски замина во Букурешт без да се обрати на македонската јавност. Не дојде дури ни во собранието. Вие се сеќавате, во еден момент владата ги води преговорите. Во еден момент рековме, дајте, ќе ве поддржиме. Ако треба поддршка на власта, ние сме тука иако сме во опозиција. Кога Мендух Тачи, неговиот верен и лојален партнер, му заби нож во грб во најтежок момент и најави дека ќе ја напушта владата, ние рековме дека ќе ја поддржиме и како малцинска владата. Оти знаевме дека интересите на Македонија се поважни од нашите ситни партиски препирки. И тој таквиот консензус и таквата поддршка воопшто не ги искористи. Тој замина во Букурешт без да соопшти и на нас каков му е ставот. Дури потоа дознавме дека премиерот дал зелено светло за промена на името. Се согласил на Република Македонија Скопје. И не знам зошто тоа немаше храброст да ја го каже на македонската јавност. Ке дојдеше во собрание. Па не само премиерот, немаше никој храброст да каже од преговарачите. Па се извинувам, ама премиерот ме викаше мене на консултации секој пат кога ќе згустеше. Ама на крај кога требаше да се носи одлука, немаше храброст дури ни да не собере и да побара поддршка за таков став. Тоа за мене е, како би рекла, недржавничко однесување. И тогаш се криеше зад изјави во кои ништо не кажува, а сега вели дека ќе се скрие зад народот. Тој најавува референдум. Ако мисли да го чува името, што ќе му е референдум? Лидерите, водачите, премиерите, политичарите ги бираме за да носат одлуки. А не секој пат кога ќе згусти, ако може да се скријат зад наводната волја на граѓаните. Груевски испушти да донесе и одлука, и таа да ја соопшти на македонската јавност и пред Букурешт, а после Букурешт единствен спас виде во изборите. И затоа се овие вака предвремени неорганизирани избори. Меѓутоа, значи, поентата е дека таквото однесување мора да престане. Мора да имаме сериозна стратегија во преговорите. Таа ние ја имаме, заради тоа што го имаме искуството од предходна. Што имаме значи стратегија. Бидејќи Никола Груевски вели дека долната црвена линија е националниот идентитет кој што не смее да биде загрозен. Таа изјава ја смени пет пати. Без прво веле неговата црвената линија ми е има тоа па идентитетот. Конкретно во преговорите со Грција. Значи и вие сте искусен новинар и не гледаат граѓани кои веќе научија многу од политика. Вие знаете дека преговорите се најчувствителен дел од политичката работа. И преговорите секогаш подразбираат многу планирање, многу подготовка, многу искуство, ама и момент. Ние во моментов не преговараме со Грција. Во моментов преговара власта со Грција. И би било несериозно и во време на изборна кампања јас да импровизирам и да кажувам што ќе се случува после 1 јуни. Кога Меѓутоа, референдумот Груевски вели како аргумент дополнителен зашто инсистира на референдумот и на потребата од граѓаните да се изјаснат, вели се знае кој ја внесе Македонија во Обединетите нации под референцата, кој го смени уставот, кој се откажа од малцинствата во соседните држави, кој се откажа од идентитетот на нацијата уште од тоа време. И додава дека вие во континуитет како партија водите политика на предавство на националните интереси. Груевски се однесува како... Да не го забравим и знамето. Да. Груевски се однесува како 6 години во изминативе 17 да не биле тие на власт. Како тој самиот да не бил еден од главните министри во владата на ДПМН и на Лјупчо Георгиевски цели 4 години. Па ако тоа им пречело, зашто не го промениле? Имаат 4 години време, ете да го вратат знамето. Се сеќавате на големите протести за територијалната организација? Ке ја врателе Струга, ке го врателе Кичево? Тврдеа дека ќе го променат законот за територијална организација. 2 години поминаа на власт, не го променија. Тој тип